Го допи? Го допив. На здравје нека ти. Сам си пиеш, сам си наздравуваш. Е, така. Абе, ден пладнина помина, уште ни еден да не влези во кафеанава. Нема, нема никој. И не е прв пат што ќе се чудиме. Е, откога ни се раскара народот, нема жив човек да стапне. Не чини, не чини. Да, и се од богаташите, да знаеш. Само од нив. Се им е малку. Ма богаташите. Е. Богаташите тие почнаа, секој влече на своја страна, а и сиромасите веќе не се кусат, да ти кажам, и жените дури. Почнале очите да си ги вадат. Да, бе. Не е убаво, само ние да си седиме мирно. Да не се мешаме. Како да не се мешаме? И овие и оние, сите се гости за нас, ние од нив живееме. Абе, како да не се мешаме, кога сети ќе те туркаат, де ваму, де таму. Е, така е, ај во оваа партија, ај во онаа партија. Само не знам како ќе се заврши, што ќе правиме со кафеана. Ако продолжи вака, ќе ја затвораме, ете што ќе правиме. Еве го чорбаџи Трајан. Повели. Повели, чорбаџи Трајан. Повели. Си. Како? Ќе се напиеш нешто? Чај, кафе, вино? Ракија. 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 Жено, дај ракија. Како си бе, чорбаџи Трајане? Арен, а? Не сум арен. Оти? Така. Си излегов од дома убо расположен. И? Одејќи по патот го сретнав оној судијата, оној кадијата, како сакаш наречи го, само човек да не го наречеш. Аха. И ми го упропасти денот. Аман, бе. Да. Е, оти, што ти пренесе судијата? Дај ракијата, бе. Жено, дај ракијата. А, кај ќе ми пренесе, бе? Ништо не ми пренесе. Доволно ми беше само што го сретнав. Аман, бре. Да. Повели. Фала. Повели. Фала, фала. Е, еве го е. Нема мраз од него ни в кафеана, ни од него, ни овие од неговата партија. Ајде да фрлиме по една. Јас веќе сам. А, по две. Па, каде ќе седнеме, браќа, а? Браќа. Чекајте, јас ќе ви кажам. А, ајде, ајде. Каде и да било, само да е подалеку од душмани и кодаци. Ајде. Како што гледам, онаму ќе биде подобро. Имаш право, имаш право. Чекај да видам. Па арно вели, знаеш? Нели? Арно вели. Е, да не фати, од подалеку да сме, да не фати некоја болестина или Трајановски. Е, тоа, тоа. Трајановштината фаќа и не пушта. Таа трае и мачи. Вардете се. Што се клештите, бе, море? Како несаламни. Денес ве гледам вака четворица, ама од утре ќе ве гледам двајца по двајца. А одзад утре еден по еден да ве гледам на маса. Море, како ја направивте работава, во кафеанава на секоја маса по една столица ќе треба да се стави. Не чини вака, не чини. Е, Меанџи! Меанџи! Ајде, носи. Што? Се што имаш, бе, брат. Бе, бе, се ќе донесам сега, сега, ај. Ne içelim? Kahve, çay, rakı? Rakı içelim. Rakı. Evet, birer rakı. Meyancı, iki rakı. Салата, салата. Сега, сега, ај. Да не сум те видел уште еднаш во мојот двор да стапнеш. Ајде, бе, копук еден. Јас пак се страшев да влезам во твој смрдлив двор. Слушај, не се задевај, оти ќе ѝ кажам на жена да ти ги отрови сите кокошки. Кажи, кажи. Таа веќе во дворот ги собира веќе вашите. Ја свршивме ние работава рано, рано. Што? Што рече? Тоа што чу. Чекај, чекај ма. Чекај ма, чекај ма. Чекам. Јас ќе си одам заради тебе. Абе, те гледам како муха во мастеница. Ќе седнам. Тука. Meyhancı, gel burada. Buyurun. Bir bardak. Чаша. А, чаша, чаша, чаша. И една вилушка. Да, да, и вилушка, и вилушка. Tamam. Еве чаша. Вилушка. Tamam. Ајде. Haydi. Ајде, Илија, нека. Haydi, haydi, haydi. Ајде, заедно. Haydi. Aha, güzel. Лута, бе. Ua, güzel rakı, ha? Добро е. Значи си ме послушал, го направи она што ти го реков. Така и му треба, бе. Преминал на страната на оние другите. Само за да не предава нас. Го знам јас. Кажи ми што ќе се напиеш за ова. Ракија и мезе. Меанџи, дај ваму уште една ракија и едно мезе. Најубаво. Е, го гледаш ли на што спадна, бе? Бре, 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 бре. Ја чешки сиромаштијата, еј, само за да ги купи, бре. Ајде, да ми кажува, не ќе верувам, бре. Ајде, сијарци, злове, ајде, сијарци, злове. Ти си не го знаеш каков е. Абе, тој и душата на ѓаволот ќе си ја дај само за да присобере повеќе гласови за него, да знаеш. Ајде, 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 да се Мисли, пак ќе биде кмет. А, ќе биде. Не му за кмет. Сака уште погоре. Е, за погоре, малку ќе попричека. Таму одам јас, бре. Ајде, ајде, чекај, чекај, чекај. А, како ти? Е, зошто? Па нели мене ме местеше за таму? Абе, види. Е, не, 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 не е убаво ова што го правиш. Се лажеме, а? А, се лажеме. Значи се лажеме. Не, бе, чекај, зошто? Вчера едно зборуваше, сега друго. Вчера тој, сега ти. Е, не може тоа веќе. Чекај, бре, чекај, бре. Зошто да не може, бре? Како? Зошто да не може, бре? Затоа што ти е брат ли? Затоа не може. Полека, браќа, браќа. Затоа ли не може? Ќе се разбереме, браќа, полека. Овде нема разбирање. Стануј, брате. Оваа маса смрди. Браќа, чекајте, бре. Браќа, бре, има и други кафеани. Ќе се разбереме, браќа. Чекајте, бре, што ви стана, бре, луѓе? Што им стана, луѓе? Ей, ма. Почнавте да си ја вадите душата. А бре, молчи таму, бре, молчи таму, а ти сега ти стана, бре, слушај. А, не. Е, ти. Ај, ти ви таму. Ме стресе. Види како се тресам, како треска да имам. Море, чума ќе те фати, ќе тотепам, еј! Ај, ти. Е, ај, гледај си ја масата таму. Ај, поедно да си ојме ние, ајде. Ајде, ајде, седем, ајде. Е. Со здравје. Со здравје. Со здравје. Виде? Видов, што ќе видам. Се тоа, па тоа, па тоа. И секој ден се полошо и полошо. Не бива вака. Чаре треба да се бара. Ќе ни се запусти земјава, не бива. И ваква лошотија кај народот што се собрало, да знаеш, и Господ ќе накаже. И Господ. А, гледаш. Еве се наоблачи. Додека се свртевме, вака се наоблачи, се лути Господ. И знаеш што? Може да се налути и да не казни. И да не потопи како оние содомјаните. А, ќе не потопи, да знаеш. Содомјаните од Гомора и Содом. Ој. Е, тие, јас се чудев од кај беа. Знам, ни се запусти земјава, да знаеш. Ќе се запусти вака, ако. Ќе се запусти, само ние треба нешто да направиме. Кој ние? Ние. Јас и ти? Оти, јас и ти. Ајде. Што ќе правиме? Ајде, ти реков да не се мешаме. Може и ќотекот да го изедеме на крај. Ни криви, ни должни. Па ние ќотекот ќе го изедеме и без да се мешаме. Само треба нешто да се направи, да знаеш. Е, треба, најверојатно ќе биде да одиме ние да му кажеме на царот за сѐ. На царот? Е. Дотаму? Дотаму. Дури до кај царот да одиме? Дури до, оти? Ај, не зборувај. Ај, не зборувај, немал царот друга работа, нас ќе не слуша. Си има тој луѓе таму што му кажуваат. Кој има луѓе, бе? Си знае тој сѐ. А, бре, и тие околу него што се сѐ исти како овие овде. Велиш ко овие? Ами како? А, тие ако биле арни, саглам како што треба ќе си ја гледале работата. Ма, ако збеснале и тие. Збеснале, збеснале, очите ќе си ги извадат. Ајде, не премногу муабет. Ама ти за вистина ова го мислиш? Ами како? Ајде, земи, спреми нешто за попат па да тргаме. Најарно ќе биде, најарно ќе биде да одиме кај царот. Ајде. Кога ќе стане мојот Трајан прв големец во местово, може да си пукнеш од мака. Ау, ќе си пукнам од мака. Море пет пати да стане големец, пак ќе дојде кај мојот судија, така да знаеш. Море, кога ќе стане главен, твојот судија може да им суди на мачките и на глувците, така да знаеш. Господ ќе ви суди на обајцата, аж да е ониедна. Народот, тешко на народот, кому тој ќе му биде големец. Па народот си го избира и си го сака. Кој народ, море, сестро, кој народ? Ова за тебе народ е? Тешко на народот, оние арамолевци, овие што ги рани, што ги пои, тие за тебе народ, ако се. Слушаш? Слушам. Почнува да ми се стемнува пред очи. И подобро е за тебе да си ја затвориш таа твоја муцка аждајска. Ај, повтори ако сакаш што рече, па да ми ти ги дадам косичките в рака. Ох, муцка аждајска. Речи уште еднаш. Муцка аждајска! Леовцо, ниедна, мори, ме сила, врат ми ти ги дадам за тој твој прв Трајко, Трајко. Значи, си ми ги отрул кокошките? Да. Ама само една си отрул. А другите преживеа? Преживеа, фала Богу, живи и здрави се. Ама за таа една ќе ти симнам една глава. А која глава? Ова или ова? Ова, лејка. А, тамам, тамам. Пеки, пеки, стражар. Што вели, не чув? Вели сега да почекаме малку, оти царот одмарал. А, спие, демек. Спие. Време му било да... Кај да почекаме? Е, овде ќе почекаме. Ајде. Слушај, ако не престанеш да зборуваш, сега ќе одам и ќе ти кажам на царот. Е, ајде, оди, да те видам. Нели ти реков дека мажот ми има повисоко место добиено и сега јас ќе станам дворска дама. О, дворска дама! Ти? Мари, ти не знаеш очи да измиеш, мари, дворска дама, мари, погледни се. Леле, леле, ќе пукнам од смеење. А, мари, знаеш зошто мажот ти доби повисоко место? Не оти го бидува, туку оти му се умилкува вака на советникот. Ете затоа да знаеш. Слушај, престани да зборуваш, оти ќе заборавам каде сум. Ау, ќе заборавела. Прво треба да се запамети за да може да се заборави, а за тоа треба ум. Тешко. Па не знам. Ајде. Леле, ги виде ли, а? А? Ги виде. И слугинкиве станале за никаде, бре. Дворска дама. Да, бре, она па сака мажот погоре да се качи. Како селанкине на плот си ги искубаа косите, дворска дама. Исто е, значи, и овде, како и секаде во земјава. Ќе ни се сотре земјава, да знаеш. Ќе ни се сотре земјава. Ајде, ајде. Е, ајде, кажете на што се жалите. На се. На се. Не, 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 не на се, не, не. Ние не се жалиме, ние не, ама ни е жал. За другите. Аха. А па кој ќе бидеш поарно, честити царе, не се за жалење. Не се за жалење. Ама на нас ни е пак жал. И, мислам, за другите, разбираш, многу ни е жал. Чекајте, чекајте. Што жалите, не жалите, ви е жал, не ви е жал, за кого ви е жал, што не ви е жал, како не ви е жал, дај кажете да ве разберам. Еми, сега, јас се збркав. Ај, жено, кажи ти. Да кажам, ама и јас ќе се збркам. Многу е за кажување. Не чини. Не чини. Не чини. Земјава наша не чини, ништо не чини. Не чини. Вака ни се растура земјава, на ситно ни се ситни од народот лош во земјава. Да, да, од богатите. Не. И од богатите, да. Најмногу од богатите. Богатите. Значи, царштината не ни чини. Не. Не, честити. Е, па, не може се да чини. Мора нешто и да не чини. Е, па, се ти, ама народ е. Ништо не чини. Честити царе, што не чини? Еве, јас, честити царе, да ме простиш, изгледа одамна ти не си прошетал по земјава, да видиш. Не сум, не сум, не сум прошетал. А што има и да шетам, ко знам, народот ми е богат, најаде, напие, што да шетам, што да прошетам, што да видам? За богат, богат. Богат. Е. Најадени, напиени, сити, од сити посети. Да. Ама раскарани. Да, е. Сите, богаташите, секој своја партија си направи. Е, и народот вака го влече. Де на една страна, де на друга страна. Не чини. Очи со очи никој да не се види. Не чини, честити царе. Аха. Не чини. Никој никому не му помага. На еден не му чини верата, на другиот парата. Сетики еден на друг гледа така, очите да си ги ископа. Лошо. Лошо. Така велите, а? Да, че. На партии ми се исподелиле. Се исподелиле. Да. И тоа што беше умно, кротко, и тоа го прелага. Да. Само кавги, само тепачки, зло. Тоа. Крадење. Аха, батакчилаци, вели. Батакчилаци, батакчилаци. Аха, е, арно што ми кажавте, арно што ми кажавте, да станам оттука и да прошетам из царштината, да видам кој ми го дели народот на партии, кој го цепка ваму, таму, кој со кого, да, зошто се карат, како се карат. Така. И знам што ќе направам. Арно што сте дошле да ми кажете. Чунки треба да ја куртулам царштината. Така, честити. Вака јас ќе направам, море. Ќе ги дотерам сите на врвца. Како, како, како тоа? Ќе ги врзам на врвца, вака. Ама како ќе ги врзиш? И ќе им го дотерам умот. Ај, си знам јас. Е, сеа вака, вие полека, лека, нога за нога, ајак, ајак, да си одите по дома. А царштината јас ќе си ја суредам. Така? Е, па, нека биди така. Е, хајде. Фала ви што ми кажавте. Не сотра. Што се вели, до гола кожа не соголе, јас не знам шо мисли вака царот. Уште кожата да ни одери и толку. Е, од нас почнаа сиромашните. Прво нас не соголе, па потоа оние средните и на крајот и вам ви го зеде редот. Јас мислев дека нема да не чепка нас богатите. Мислев, ќе му требаме. Ајме, виде, и нас на врвка не кладе. Многу големи давачки ни наметна царот. Такви вергии досега немало. Немало. Уште само душата остана. Така ли е, бре, Трајане? Да, што? Велам, уште само душата остана. Така е, така е, уште душата, брат, уште душата. Абе, нели не зборувавте, бе, браќа? Ајде, ајде, спаси. Што ќе делиме, бре, сиромаштијата ли ја? Беше и помина. Така ли е, бе, брат? Така е, бе, брат, така е. Кардаш? Ха? Бујрум. Кажи. Пеки, Пеки. Слушајте ваму сега. Царот наредил сите да појдете кај него. Зошто, бе? Данокот не сте си го платиле. Како бе? Еве, јас треба да појдам. Кај да најдеме пари? Нема, брат, нема. Не знам. Ќе си најдете и така наредил царот. Сите да појдеме кај него. Еве го човекот и од други места собрал, па сега дојде и одовде. Ајде сите, ама, ајде бре, сите, нема. Ајде. Е, ама нема, бе. Цар си е цар. Нема, ајде, бре, ајде, домаќи, ајде, и ние треба да одиме, ајде, и ние. Јас да одам. И јас да одам. Како бе, брат? Не, брат, па, брат, абе, брате, ајде. Ајде, ти слободна си. Оди си. Ама. Ај. Ај. Стражаро, онега тамо на крајот да го пуштиш. Па не е право. Молчи бе, копук. Ти ли ќе зборуваш за правда? Ха! А тој човек ви е спасител, тој ве спаси сите вас. Полајти, честити царе, ќе ја делам маката со нив. Сполајти. Добро. Како сакаш. Значи, немате да платите, а? А знаете ли дека за тоа јас сите ќе ве погубам? Да не погубиш можеш, ама пари немаме, честити царе. Добро, јас можам и да почекам со погубувањето. Само ако успеете да ја преместите планината. Да ја поместиме планината? Можеш веднаш да не погубиш. Ако успеете тоа да го направите, може да ви ја простам и вергијата и животот. А ако се договорите, можеби ќе успеете. Јас, честити царе, овде немам со кого да се договарам. Со мои душмани планина да поместувам? На глава ќе ми ја стават, цару. Поарно е оттука право на губилиште да отидам. Е, ве видов и ве чув. Сега ќе ве оставам три дни сами. Да размислувате, па сетне ќе видам јас какво решение ќе најдам за вас. Да се поместело планина. Абе, кај се видело тоа? Кој успел планина да помести? Да. Ама царот не... Чекај да кажам. Царот сака да не погуби и толку. Браќа, јас знам едно. Какви сме и не треба да живееме. Чекај сега, што сакаш да кажеш? Тоа што го кажав, тоа сакам да кажам. Ето. Чекај сега. Јас да ви кажам. Само ако сме сложни, ќе успееме. Добро, бре. Што мислиш, бе, ти, Трајане, кажи, бе, а? Што да мислам, бе, брат? А? Јас тоа што го мислев, го кажав. Немам што да мислам. Па мисли малку, бе, брате Трајане. Па, поминаа три дни. И што мислите? Не, честити царе, не можеме. Но можеме со леснина да умреме. Зашто за овие три дена разбравме колку било лошо, колку било залудно, залудно и зло што се каравме и што се мразевме. Така е. Така е, сега нашите срца се исполнети со благост и ќе имавме слога и планината ќе ја поместевме. Така. А? Така е, така е. Така е, брат. Сложни. Така е. Веќе ја поместивте. За тоа не треба сила, туку ум и слога. Оти не бадиела се рекло: „Слогата и планина поместува.“ А сега слободни сте сите, а ти остани да те наградам. Ајде. Дојде, а? Дојдов и го најдов мајсторот. За сарајот? Аха. Реши да го правиш, а? Еми решив, како не? Еми, оти па да не. А? Пари имаме колку што сакаме. Оти ќејф на душата да не си направиме малку во сарај, век, а? Ама мајстор најдов, знаеш каков? Мајстор над мајсторите. Баш мајстор, а? А. А, го знам? Виж сега, може си чула ти за него, ама не верувам дека го знаеш. Не, а? Знаеш како се вика? А. Свети Тома.